Состојбата во македонското здравство е повеќе од алармантна. Секојдневно изгубени животи, немили настани со трагични последици по животот и здравјето на пациентите. Долговите на здравствените институции во Македонија се над 50 милиони евра. Здравството во Македонија има обврска од 72 милиони евра, а министерот чувствувал одговорност. Морална одговорност. Кога на клиниките ви пукат во доктори и сестри, кога никој не е задоволен од услугите во болниците, кога должите милионски суми, кога имате масовен екзодус на доктори во приватниот сектор и во странство, морална одговорност не може да постои. Помеѓу моралната одговорност и вистинска и реална оставка од министерот мора да постои знак на равенство. Затоа, ЛДП го повикува министерот, кој го води еден од најзначајните ресори за животот и здравјето на луѓето. Ако има барем малку морал и етичност, итно да си поднесе оставка. Затоа што само така ќе ја покаже својата загриженост за состојбата во ресорот со кој управува. Оставката треба да ја поднесе, за да се спречи натамошното уништување на здравствениот систем во државата. Она што се случи во Скопје, да не ни се случи во Битола, Прилеп, Ресен. Како битолчани, бараме оставка и затоа што во неговото владеење Штип и Тетово добија медицински факултети, а Битола остана со висока медицинска школа. Скопје е планирано да добие нов клинички центар, а Битола би требало да добие само промена на прозорците и нова фасада. Неодамна, во соседството имавме пример кога министер за здравство по загубен човечки живот си поднесе оставка, што е најнормален политички потег во развиените земји. Се дури таквата пракса не стане наше секојдневие, далеку ќе бидеме од демократска држава.